Вести во 18 часот, добро вечер. Постигнат е голем напредок по Македонија и Европската комисија и членките на Европската унија сега гледаат попозитивно на состојбите во земјата и можноста за почнување на пристапните преговори. Истакна Еврокомесарот за проширување и соседска политика Јоханес Хан на заедничката пресконференција со премиерот Зоран Заев. Хан смета дека законот за јазици е мощно разумно барање, но напомена дека тој закон не е дел од приоритетите на Брисел, што во моментов се бараат од Македонија на патот на незината интеграција во Европската Унија. Според Хан, важно е и опозицијата да ја преземе својата улога и да биде одговорна. Остана последниот километар од евроинтеграцискиот маратон, но има уште работа, оцени еврокомесарот Јоханес Хан по средбата со премиерот Зоран Заев. Комесарот вели постигнат е голем напредок во реформскиот дел и Македонија стана пример во регионот. Сакаме на почетокот на следната година Европската комисија да препорача почеток на преговорите и сега сме посигурни од минатото, дека земјите членки ќе дадат согласност за таквата препорака. Треба да се истрча последниот километар или половина километар од маратонот. Целта ќе биде постигната ако почнеме преговори и ние посветено работиме на тоа. Хани порача на опозицијата да биде одговорна. Ако Европската унија е национален интерес, истакна комесарот, целта може да се постигне само ако сите работат заедно. Прашан за законот за јазици, Хан вели не е приоритет за унијата. Владата да се посвети на условите за добивање препорака за преговори. Премиерот Заев од своја страна вели Македонија ќе испорача резултати, но очекува соодветно вреднување. Затоа очекуваме со право Република Македонија да стане дел од стратегијата за проширување на Европската унија, најавена да биде соопштена во февруари наредната година. Очекуваме да добиеме чиста препорака за влез во Европската унија и датум за предпристапни преговори на Европската унија со Република Македонија. Според премиерот, Македонија и Грција по долг период имаат одлични пријателски односи и смета дека постои оптимизам да се реши спорот за името и со тоа да се деблокира интеграцијата на земјава во Европската унија и НАТО. На агендата на Хан средби и со вице-премиерот Бујар Османи, министрите за внатрешни работи, правда и администрација, одвоени средби во собранието со еврокомесар. Одвоени средби во собранието со еврокомесарот имаат и лидерите на парламентарните политички партии, како и собранискиот спикер. Подобро да соработуваме, отколку да се судиме за прашања од минатото. Албанскиот председател Илир Мета побара поголема соработка со неговиот колега Ѓорги Иванов. Мета му ветил на Иванов дека во иднина тој ќе работи на унапредување на правата на македонското малцинство во Албанија, кое според него е мост меѓу двете држави. Албанскиот председател го поздрави законот за јазици кој треба да биде донесен во Македонија, додека Иванов рече дека дополнително се консултира со експерти. Ако постојано се судиме меѓу себе, нема да имаме време да се сакаме. Со овој цитат од мајка Тереза, албанскиот председател Илир Мета порача дека Македонија и Албанија може да бидат пример за добрососедство во регионот. Искажам благодарност на председателот Мета за неговата досегашна грижа и неговиот однос кон македонците во Албанија и за сите негови напори та положба нивна да се унапредува. Он дот шпрека на синча. Со големо задоволство може да констатирам дека албанскиот фактор во Македонија е ориентиран кон стабилност, кон соживот. Сакам да изразам мојата гордост со заедницата, македонската заедница во Албанија заради нивните вредности кои што и ги даваат на нашата земја. Мета го поздрави и унапредувањето на прашањето на јазиците во Македонија, кое веќе ја помина првата фаза во собранието. Иванов вели, откако ќе биде изгласан законот, ќе го кажал својот став. Кога ќе биде доставен законот до мене, тогаш ја ќе се произнесам по него и тоа мора да биде во согласност со уставот и државните интереси. Двајцата председатели разговарали за здравствената состојба на Едмонд Темелко, кој е во притвор поради обвинение за изборни измами. Прашање за кое Иванов ја информирал и владата. Господинот Темелко е во многу тешка здравствена состојба и треба да му се укаже на некој начин помош и грижа за неговото здравје, кој е тотално нарушено и се доведува прашање дали ќе може да го преживе овој процес. Бе цилите и јашто
Секој државјанин треба да ги почитува законите на државата чиј што државјанин е, во овој случај господинот Тимелко има државјанство и на Македонија и на Албанија. Македонската и албанската влада ќе одржат заедничка владина седница на 2 декември. Бугарската православна црква утре ќе го одржи редовниот зимски собор кој е предвиден да трае неколку дена. За сега нема информација дали БПЦ планира да одговори на барањето на Македонската православна црква за признавање на незината автокефалност. Во меѓувреме грчките медиуми пишуваат дека ако бугарската патриаршија го прифати барањето и стане мајка црква, тогаш ќе има реакција од останатите православни цркви. За оваа тема повеќе од Гоце Михајловски. Врвот на Бугарската православна црква од утре па во следните неколку дена ќе го одржува редовниот зимски собор, но нема потврда дека на него ќе се разгледува и писмото упатено од синодот на МПЦ, во кое се бара да ја признае незината автокефалност, а за возврат МПЦ би ја прифатила БПЦ како своја мајка црква. За разлика од едногласноста во македонскиот синод, според информациите, во синодот на Бугарската црква се уште нема единствен став како да постапат. Кај дел од 15-те митрополити се уште има дилеми и резервираност поради стравот од очекуваните реакции од православниот свет, особено од Руската црква, па поради тоа неизвестно е дали патриархот Неофит ќе остави писмото на дневен ред. Во очекување на одговорот од Софија, молкот во МПЦ продолжува. За информациите сите упатуваат на портпаролот на синодот владиката Тимотеј, но тој денеска не сакаше да коментира ништо. Немам коментари, знам што ќе ме прашате, не сте првни, последен ве молам. Немам коментар, знаете. Кој може да ни даде коментар од синодот? Јас мислам дека никој не оди даде, ама тоа е, јас за мене можам да зборам, се може да зборам за друг. Состав соопштен преку Државната новинска агенција МИА денеска излезе деканот на Богословскиот факултет Ѓоко Ѓорѓевски, кој оценува дека сега конечно се надзира можно праведно решение за македонското црковно прашање. На Балканот целото православие е роднински поврзано, речиси сите современи национални цркви како мајка ја имаат Цариградската патриаршија. Тука е и скоро основековното автокефално постоење на Охридската архиепископија, која низ историјата исто така имала своји рожби. Но бидејќи го користиме мечинството како парадигма за нашите црковни состојби, да се подсетиме дека тоа е исклучително голем дар, но и уште поголема одговорност, вели Ѓорѓевски. Писмото упатено до Бугарската црква е прв официјален обид на македонската црковна дипломатија да ја заобиколи СПЦ и на тој начин да добија автокефалност, призната во православниот свет. Писмото што Светиот Синот на МПЦ Охридска архиепископија го испрати до Бугарската православна црква е уникатен потек кој може да донесе позитивни работи, оцени верскиот аналитичар Даниел Димевски во Вестите во 15. Сепак тој предупредува дека сепак автокефалност не може без Српската православна црква. Целиот разговор со Димевски гледајте го на сајтот на Канал 5, еве дел од него. Ние сме страната која што може нешто да добие, бидејќи од ништо би добиле нешто, макар и билатерално признавање, а во конкретниот случај, Бугарската православна црква е онаа која што го носи ризикот од потезот. Зошто? Бидејќи треба да бидеме реални дека тие може да ги заладат своите односи со овие цркви кои што претходно ги споменав. Од тие причини во овој момент не би бил премногу оптимиста дека тоа е веќе завршен, готов, чини дека ние само чекаме технички да го добиеме. Мислам дека се уште има многу непознаници кои што ќе се случуваат во периодот што следи. Почна судењето за случајот насилство во центар. Еден од осомничените, Томислав Лазаров, ја призна вината. Останатите обвинети се изјаснија за невини. Обвинителката на специјалното јавно обвинителство Фатиме Фетаи ја изнесе содржината на обвинителниот акт. Томислав Лазаров, еден од обвинетите за насилствата пред Обштина Центар во 2013 година, призна вина и искажа кајање пред судот. Тој рече дека вината ја признава доброволно и свесно и без некој да му врши притисок. Обвинителката Фатиме Фетаи пред судот се изјасни дека е позитивно изненадена од признанието на Лазаров, побара преодлучувањето за неговата казна како олеснителна околност да се земе тоа што Лазаров ја признал вината. И во мојот завршен збор кажав дека, или кој ги објаснував причините зошто сум позитивно изненадена, кажав дека ова признание на вина дадена од страна на овој обвинет ќе има позитивно влијание и врз целокупниот тек на оваа постапка. По признанието за вина, судот одлучи да ја одвои постапката за Лазаров и за уште еден од обвинетите кој на почетокот се пожали дека не може да присуствува на рочиштото од здравствени причини, дека не се чувствуваат виновни, се изјаснија останатите обвинети, меѓу кои лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски, екс-министерот Милеана Киевски и пратеничката Даниела Рангелова.
Еве за прв пат имав можност да се изразам и да се искажам дека сум невин. И се надам дека што побрзо овој процес ќе заврши и со тоа ќе се заврши целата оваа приказна и ќе се докажи мојата невиност. Не би можел да го коментирам, тој може би има некои лични причини зашто тоа го кажува, најдобро е него да го прашате. Јас се искажав за мене и сите други се искажаа за себе. Пресудата за Лазаров, судиката ќе ја соопшти на закажаното рочиште во четврток, а за останатите обвинети судењето ќе продолжи на 29 ноември. На рочиштето покрај обвинетите присуствуваа и делот оштетените, меѓу кои актуелниот и поранешниот градоначалник на Центар Саша Богданович и Андреј Жерновски. Рочиштето за случајот подкуп се одложи за 25 декември. Судењето е одложено бидејќи жалбената постапка за барањето за иземање на доказите е во тек. На 27 ноември Скопска апелација треба да одржи јавна седница на која одбраната ќе образложува зошто бара снимката која се појави на YouTube од градоначалничкиот кабинет на Заев да не биде доказ во судскиот процес. Заев е обвинет дека како градоначалник на Струмица побарал подкуп од локален бизнисмен во вредност од 160 000 евра за градежно земјиште во Струмица. Дали видеоснимката од кабинетот на Заев кога беше градоначалник на Струмица ќе биде доказ во судница, ќе одлучуваат судиот, кривичниот совет на апелациониот суд. За една недела е закажана јавната седница во Скопска апелација, на која ќе бидат разгледани тезите на одбраната. Зошто снимката да не биде доказ во судскиот процес? Бидејќи седницата ќе се одржи на 27 ноември, рочиштето за подкуп во кривичниот суд денеска се одложи. Заев во судот се појави речиси еден час пред закажаниот термин. Судскиот процес продолжува на 25 декември. Веројатно судот не може да продолжи да работи, се додека апелација не се изјасни. Се работи за нашето барање од претходното рочиште. За јавно објавените докази не смеат да се користат во судска постапка. Секако судот го одби нашето барање, ние се жалевме до апелација и сега на 27 ноември е закажена таа јавна седница на апелација. Заради тоа е презакажено судското рочиште за подкуп на 25 декември. Заев е обвинет дека како градоначалник на Струмица побарал подкуп од локален бизнисмен во вредност од 160 000 евра за градежно земјиште во Струмица. Председателот Ѓорги Иванов ги предложи Дарко Костадиновски и Осман Кадриу за судии на Уставниот суд. Согласно уставните овластувања на председателот на Република Македонија, предлозите за двајца нови судии на Уставниот суд се доставени до собранието, потврдија за МИА од кабинетот на шефот на државата. Нагласуваа дека пред донесувањето на одлуката председателот Иванов извршил консултации со релевантни фактори од оваа област. Председателот Иванов, како и досега, така и во иднина, ќе се води исклучиво од квалитетот и професионалноста на личностите кои ги предлага македонскиот председател. Смета дека со предлозите на доктор Дарко Костадиновски и доктор Осман Кадриу, Уставниот суд на Република Македонија ќе добие судии кои најодговорно ќе извршуваат функцијата за време на нивните мандати, велат од председателскиот кабинет. До 30 ноември медиумските здруженија, поединци и други засегнати ќе можат да остават забелешки за втората драфт верзија на измените на Законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Министерот за информатичко општество и администрација Дамјан Манчевски кажа дека откако ќе заврши периодот за забелешки за измените на Законот, тие ќе бидат испратени до ОПСЕ и до Европската комисија за и тие да дадат своје мислење, пошто текстот ќе влезе во процедура за негово носење. Повеќе пари за медиумите и намалување на казните. Ова се генерално барањата на медиумските работници и до владата. И владата со порака да ги искористат деновите и да ги упатат забелешките до нив. На крајот на денот, вие треба да се договорите што е тоа што е најдоброто за вас. Или може би не треба никаква измена и никаква регулација. И професионалните стандарди ќе се кренат доволно за да може да се има некаква сама регулација. Самата професија, еснавските здруженија, да ја добијат својата улога, да можат да си ги регулираат состојбите внатре во професијата. И на крајот на криштата, доколку има потреба од владата, тие барања да дојдат од професијата. Ниту е, никогаш повеќе, нема да се случи, оваа влада да носи закони натурени. Вие сте неконзистентни со вашите ставови. На почеток на вашиот мандат усвоивте изјава со која ја поддржувате само регулацијата. Членот 61 од законот практично е нешто сосема друго. Ја укинувате саморегулацијата.
практично со тој член, што ќе работи Советот за етика и Советот на честа на ЗНМ, ако вие им кажувате на новинарите како треба да пишуваат. И затоа медиумите ќе ги казнувате со 5000 евра, а одговорното лице со 1500 евра. Тука со мене се колегите од Македонската медиумска организација, асоциација. Сакам исто така да ги подржам и нивните барања кои што писмено ви се доставени, и затоа што многу едноставно. Ако медиумскиот пазар не е заштитен, ако авторските права на медиумите каде што работат новинарите не се заштитени, нема слобода на изразување. Со законот се намалува и процентот за задолжително емитување на собствена македонска програма од 50% на 30%. Истовремено се бришат одредбите за задолжително емитување на музика, 20 часа играна, како и 10 часа документарна програма. За нас како асоциација првенствено важно, тоа се двата сегменти, оставање на медиумите да работат слободно на пазарот со сите оние кочници кои што претходно евентуално стоја, а тоа беа задолжително производство на 20 часа играна и 10 часа документарна програма, кој што ќе ви кажам, господа, дека може да биде сериозен проблем доколку законот не се донесе до 31 декември. Ние имавме казни од 100.000 евра ако не произведеме доволно македонска музика, или 20.000 евра ако не знам една секунда помалку игра на програма и такви работи. Тоа, сите тие абсурди се бришат со новите закони. Представниците на МТВ бараа наместо предвидените 0,7% од буџетот да добиваат 1% во однос на локалните медиуми. Барањето е тие да не бидат изедначени со националните во делот на казните и обврските, но и регулација на пазарот. Законот се носи со двотретинско мнозинство. Македонија за 5 години може да остане без сметководители. Алармантни се бројките. 51% од луѓето кои се дел од оваа професија за неколку години заминуваат во пензија. Сметководителите бараат итни законски решенија. За 5 години во земјава можно е да нема кој да ги извршува сметководствените услуги, алармираат од Фелата. Состојбата загрижува. Председателката на сметководители Ленча Папазовска вели, проблем е тоа што влада е погрешно мислење за сметководството како професија. Кога ќе се спомене сметководител, обично се мисли на лице кое што седи во канцеларија, внесува во својот компјутер одредени промени за деловните трансакции кои што ги направиле нивните клиенти и дава одредени, да кажам, ајде, известувања до управата за јавни приходи или пак до некоја друга институција, но малку се зборува за сметководител кој што врши анализа, кој што комуницира со својот клиент, кој што му помага во донесувањето на стратешките одлуки. Младите треба да се привлечат кон сметководството. За тоа да се оствари, според Папазовска, треба да се воведат нови технологии. Како дополнителен проблем во сметководството, Папазовска вели дека е тоа што Македонија доцни со новите меѓународни прописи во сметководство и се работи со стандарди стари 14 години. Кај нас има повеќе од 7000 овластени сметководители. Се откажува прославата по повод причекот на новата 2018 година. Планираните средства ќе се донираат за детската болница Козле. Ова на денешната седница на Советот на град Скопје го соопшти градоначалникот Петр Шилегов. Шилегов истакна дека следејќи ги препораките да не се одржуваат средби на отворено, причекот се откажува и ги повика и спонзорите да ги донираат средствата предвидени за прославата на оваа ноќ во добротворни цели. Ќе го повикам главниот спонзор Телеком да направиме напори, тие средства да завршат таму каде што се најпотребни, истакна Шилегов на денешната седница на Советот. Ова е втор пат прославата за нова година во Скопје да биде откажена, откако минатата година се донесе истата одлука. Одиме во студиото 2, таму е колешката Мирјана Трпчевска. Мира, добро вечер, ново издание на Самовистина, денеска тема е тиранската платформа.
Добро вечер, Тања. Благодарам за најавата. Вечерва го поставивме прашањето жив ли е духот на тиранската платформа или жив ли е онолку колку што во еден период од почетокот на оваа година ги доразгори, би рекла, и ги доподели двете неголеми заедници во Република Македонија. Секако дека ова е како носечка тема, меѓутоа ќе поразговараме и за тоа дали е можно помирувањето во интерес на перспективите на Република Македонија. Гости во вечерашната самовистина се Борис Дамовски и Алајден Демири. Гледајте не. Емисијата Самовистина е веднаш по вестите. Ние тука ги завршуваме вестиве и се гледаме во 22 часот. Во денот по 5 минути ви благодариме што бевте со нас. Пријатна вечер.